Lăudarnos-o pri pagina Allah Jalla Jalaluhu. Hamti shukr samo nemu. Salavat i selam na njegovog pejgambera i miljenika Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Na njegova čestna familija, ashabi, tabiini, site sledbenici novog dina. Allah azza wa jalla sve što sozdal na ova dunja го создал со мудрост и со знаење. И тој е Ал-Алим, оној кој се знае, знае за минатото, за сегашноста, за иднината. Од мудроста на Аллах Азза ва Джелле е што одреди да постои ден и ноќ, да постои лето и зима, да постои добро и зло, да постои темнина и виделина. Па така Аллах Азза ва Джалла одреди وجعل النهار معاشا, денот го направи Аллах Азза ва Джалла за живеачка, за печалење, за работење, за стекнување. Во лејле ли баса, а ноќта ја направи за одмор. Па во лете, денот е долг, ноќта е кратка. Да луѓето имаат повеќе време за да спечалат, да заработаат за својот живот. Додека во зиме, ноќите се долги, а денот е краток. За да можат луѓето повеќе да се посветат на ахирет, на својот господар. Те мудро знае Аллах за оджеве. И затоа рекол Мухамед салаллаху алейхи ва селем, ашшита лилмуъмин алганимату албариде. Зимата за верникот, за побожникот, е вистинска сезона. Тале лейлуху факамеху, ва касура нахаруху фасамеху, рекол Мухамед салем. Ноќта е долга, може да ја помине во ибадет, во намаз, во зијарет, во посета, во се. А денот е краток, може да пости. А наградата да му биде како да постели повеќе часови. Бидејќи постот е од пред изгревање на сонце, па се до заоѓање, значи до акшан. Меѓутоа, луѓето не се свесни дека времето не се врача. Па времето го трошат во работи кои нема да им донесат корист ниту за дунјалук, ниту за ахирет. Мактубун фи хикмети Али Давуд. Вех ибн Мунеббих, еден од поранешни генерации, рекол, запишано е во мудроста на фамилијата на Давуд. На Давуд алейхи селям, кој бил и пејгамбер, а бил и крал. Вика, запишано е во нивните мудрости. Ако некој отворил Библија, ќе прочита у Библија, има таму мудростите на Соломон, има поглавје. Како ке нас, што имаме поглавје Суре Бекара, Јасин, Фатир, Елкијам, Ел Мурсалят, таму има посебно поглавје во Библија и се викат мудростите на Соломон, мудростите на Сулеман. И пишува таму, не е јунак оној кој ќе освои тврдина, јунак и херој е оној кој ќе се освои себе си. Види сега? Ова е мудро се. Ама Библија, ние веруваме дека Аллах спуштил Теврат и Инџил и дека во нив има измена. Ама има нешто и што е сочувано во оригинална форма. Бидејќи пејгамбер, али сам рекол,
Lejse shedidu bisura ati. Ne e junak i heru onoj koji može da gi buvne luđe to na zemlja. Bo slobodno borenje. Što je jak, silen, može sve ko da se bori. Tuku, inne me shedidu ledi jemliku nefse hundel gadat. Tuku, vistinski junak je onoj koji znaje da se vladeje so sebe si. To je mnogo redko. Čovjek ne zna deka pejgamber vo predanija pišuva дека рекол се вративме од малиот джихад во голем джихад. Од мала борба во голема борба. Джихадун нефс. Од борба со непријател во борба со самите себе си. Ако сам не се победиш да ги отстраниш негативни мани од себе, да се корегираш, да се победиш себе си, да доминираш на себе си, да самиот бидеш владар, не вреди ти да освоиш територија. Порано кажавме, колку кинезите, колку илјадници години го правеле кинески зид, за да ја заштитат кинеската држава од надворешните напади. Долг. Колку време потрошиле, колку пари, колку... Ама вика, што? И поставиле чувари. Па рече, дошле тие непријателите и ги подкупиле со пари на тие чувари и влегле. Не вредил зидот. Ако војниците биле подплатени. Затоа нам не е потребна униформа додека немаме војници. Потребно да имаш војник, па после униформа. Ние дворови своји не сме ги изчистили, сакаме да чистиме друго. Ние сакаме да зборуваме за арапине, а ми е бетер овдека сме. Ти сам дома расчистија ситуацијата. Цело село е фамилија. Цело село е на некој начин поврзано роднински, комшински, соседски, како сакаш. А да дое човек да види како живееме и како се гледаме со очи еден кон друг, ќе рече, дали се муслимани или не. Тоа е многу важно човек да научи ова поента. Дека да се победиш, да се победиш сами од себе си. Па вика во мудроста на Али Давуд, на фамилијата на Давуд, е запишано. Ел-акилу, ла јакфел ан арбај саат. Вика, паметниот мора да го подели времето на 4 периоди. Паметен човек. Мора да подели времето на 4 периоди. Или 24 часа по 6 часа. Вика прво, са јунаджи фихи раббеху. Мора да го одвои времето за својот господар. Мора да одвои време за Аллах Джелешану. Тој ти го дал време, тој ти дал здравје, тој те донесел на оваа земја и мора да најдеш време за Аллах. Немаш оправдание. Сега, саба во 6 и 15, јација во 10 до 6 и не доаѓаш на джамија, 12 сати ноќе, не знаеш што да правиш ноќе. Не знаеш што да правиш. Не филмо и не светско, не кафана, не... И како будала си села ноќе. Зошто што немаш ти систематизирано време. Како што рекол имам Шафи, рахимеуллах. И лем тежгал нефсе ке бил хайр, ежгалу ке бил шер. Ако ти не се активираш во добро, шејтанот ќе те активира во зло. Ако не се активираш во добро, шејтанот ќе те активира во зло. Сега, време полно, ноќ долга, човекот нема време за Аллах. Е, нема Аллах. Не во Аллахи ќе плачеш за ова време. И ќе го бараш. Хатта иза джаа ахадахумул моуту кале раббир джиун ла алли амал салихан. И кога на некој од нив ќе му дојде смртта. А секому ќе не дојде смрт. Не може да мисли дека ние зборуваме за смрт како ми е не да умре. Не, не. Прво за себе зборуваме. И кога на некој ќе му дојде од нив смрт,
И види дека готово, не му помага ни фамилија, ни богатство, ни пријатели, ни ништо, ни доктори. Гледа дека овој дунјалук мора да напушта. Кале Роббир джиуни леалли амелу салихан. Че рече, господару мој, врати ме. Одложи ми. Потисни го време, дај ми уште малу. За да правам добро. Келла, тоа не му е дадено никому, ни тебе, ни мене. Сега, досадна ноќта е долга, не знаеш да правиш. И има многу работи да правиш. Само да направиш систематизација или редослед. Зијарет, куран, намаз, кафана, фудбал, филм. Има за се време. Ама шејтан не ти дозволува. Шејтан не ти дозволува, бидејќи ти му си дал простор да играш. Второ, вели, второ време паметниот човек кој треба да го одреди времето, вика, време, Јохасибу нефсеху, човек да се преиспита себе си. Човек има 16 години. Ја не знам, валлахи биллахи. Ја го молим Аллах Азваджелне да не го додржи умов. Умов да не го додржи. Човек 70 години, со една нога во гроб, со една на дунја, уште трча по дунја, уште се занесува. Мисли че живе 1000 години, 2000 години. Нема го да падне на сежде, нема го да прави добро дело, нема го да се покае. Уште оди по харами, не удубилла. Аллах да не чува. Аллах да не чува. Да ти Аллах пушти перде. Да ти со старост, наместо да се повратиш, не се зне дали са бајни, че се разбудиш. Еден човек болен, кој беше на смртна постел, одам да го постам, одека вок ти си, вели оќа, купи ден живеј. Мукам, што значи ова? Ние кој ќе направиме 70 години, секој ден за нас е дар. Секој ден за нас е поклон од Аллах. Зошто? Ова боли, тоа боли, она боли, не се знае кога ќе умреме. И човек да ги слуша овие муавети и да го гледа секој ден оваа ситуација и да продолжи да не чекаме стоп. Јохасебу бихи на себе. Да направи есап со себе. Ми викаме, што е живот? Живот е само послуга. Живот е маркет. Земаш количка, одиш по рафтови, фрляш, полниш. Ама треба да знаеш дека на крајот има каса. Се што си земал, ќе го платиш. И овој живот така. Се што правиш, ќе ти се врати. Валлахи, ќе се врати што на дунја. А како не таму? Се што ти дал Аллах, ќе те повика на одговорност. Мора да најдеш време за себе. За да се покаеш, да се породиш. Трет час, вика, време за пријатели. Со кои ќе се смееш, ќе разговараш, ќе се советуваш и така натаму. И четврто, време да ја дадеш на душата оно што посакуваш, што е халал. И тоа не е харам. Човек да се релаксира, човек да шета, човек да прави нешто што е добро, што ќе му помогне во овие други три работи кои ги спомнавме. Бидејќи, ние живееме во време кое е многу стресно. Многу стресно. И многу брзо, и многу динамично. Меѓутоа и затоа е потешко. И човекот во ова време, во време на динамика, брз живот, човек мора да застане мало со себе и да се грижи за себе си, меѓутоа да се грижи и за халот на другите. За другите. Зошто? Бидејќи, Аллах Азе во Джелне нам ќе ни помогне колку ние им помагаме на другите. Колку ние им сакаме добро на другите, Аллах нам толку ни дава. Вчера еден араб напиша на интернет. Луѓето ме следат. Луѓето кои ме следат, вели, има три вида на луѓе. Луѓе ме следат и ме слушаат бидејќи ме сакаат. Има луѓе ме следат од любопитност, радозналост. Каде што? И има луѓе кои ме следат со лоша намера, со зло. О Аллах, дади им на сите дупло од тоа што го посакуваат. Па оној кој ми посакува дупло добро, Аллах не му дупло да му даде. Оној кој ми посакува зло, Аллах не му дупло да му даде. Али ние не правиме таква дела. Ние му го препуштаме Аллах секому. Послушај го овој пример, како биле порано. Имаше во Египет, се викаше Емир Ахмед Тулун. Ахмед Тулун живееше од 220 година по хиджра до 270 година по хиджра. Значи, кога живел овој Емир? Емир значи владар на Египет. Ахмед Тулун. И тој имаше обичај
da izlegova i dodi po džamiji i da klanja za razni imami, za razni ođi. I jedan den go vika slugata svoj i mu veli, eve ti go kesevo so pari i odi od taa džamija, kaj toj imam, ko će završi jacija nama, sedni so nego, praj mu obet i na kraj će mu dadeš kesevo. Sluga mora da sluša. To je vladar. Ko završi namaz, toj čovjek ko slugata dojde mu reče, Simon, sednimo me, kako si, što praviš, eve? Imaš 5 minuta vreme, hajde, reče. Što se pofališ, što čekaš, a vreće, što da kažem, reče. Golemi galina, bet, golemi sekiraci, golemi maki. Što? Reče, žena mi je evo prirađanje. Žena mi je prirađanje. A ja nemam sredstva da platam, da se pripremam, da go prečekam novo čedo što će mi se rodi. Ja reče toga šta, izadi v keseto. Ova reče ti opluča, ti go ispraća, emirot, bujrum. Se vrati v doma i odam pravo ka emirot, ka vladarot. Sluga va veli. Emire, od kaj znaš ti za sostobota nimam od? Vidi, od kaj znaš ti za njegova sostoba? Reče, ja ode v različni džamije. Toj imam vo ta džamija, mnogo vuči Kur'an. Međutva, vo posledno vreme gledam koja klanja, greši. Koja klanja, klanja so poinakov glas. I vedno je shvatim deka čovjek, koga ima maka, to je ne te gleda so njegovi oči. Ti možeš da sedneš so čovjek u kafani i praviš mu obet. Ma ti praviš mu obet. Ama toj sumot je vo druga dolina ili vo drug svet. Zašto? Bideći go tišti nekoja maka, nekoja problem. Pa reče, vidov deka to imam, ima nekoja maka, nekoja zor i zato se puštiv. Wallahi billahi, kaže jedan čovjek, vika mu zazvoni na jedan čovjek, mu zatropa na vrata, brat musliman. Vleze doma, izvadi nekoliko pari i mu dade. Se vrati, plače. I žena veli, što je? Ne li mu dadeš? Da ne te navredi, da ne beja malku? Ne mi reče žena. Zašto sam dozvolil da moj brat se poniži da mi pobara? Zašto nikoj pa ne mi tekno da ćem brat kako ti halot? Da nemaš nekoja maka? Da nemaš nekoj zor? Ке нас ови чувства се денеска изгубени, пош денеска викат, ожа страв да ти биде дома кој да ти влезе. Одма ти прави сихир, ти прави магија, ти прави лошо, ти прави зло. Не ову билла. Зошто? Луѓето не се плашат от Аллах за ваджалја. Луѓето не се плашат от Аллах за ваджалја. Затоа овие кажувања и овие муабети сите произлигуваат од Куран и од Сунне, од Аллах за ваджалја. И мора да најдат место во срцето на секој кој има чиста душа,